Почитувани, по повод 21 март, денот на пролетта и екологијата, Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово традиционално секоја година, значи, врши пошумување на одредени места. Денеска се наоѓаме на ова прекрасно место, Студена вода, каде членови, симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, помогнати од стручни работни екипи на јавно претпријатие Чистота и зеленило, ќе извршат пошумување на определен број садници на ова прекрасно место овде. Садниците се од типот на јасен, чемпрес, туи, имаме некоја каталпа и украсни грмишки. Црн бор, значи, ќе бидат засадени голем број на садници, се надеваме дека истите ќе бидат прифатени, ќе ги одржуваме, ќе ги наводнуваме. Се надевам дека и местното население кое денеска дојде во голем број овде, да ни помогне во оваа акција од Вера Которка и Доброшане, ќе помогне да ги сочува овие садници. Ние денови интензивно вршиме пошумување, садење на садници на разни локации, разни места во градот, централно градско подрачје и околу во приградски населби. Имаме голем број на барања, излегуваме во пресрет на сите. Имаме голем број, како што реков, барања од основни школи, средни училишта, здравствени установи. Гледаме да помогнеме на сите, да извршиме давање на садници, значи донации, помагаме секаде кај што можеме со наши екипи, се надевам дека истите акции ќе бидат успешни. Продолжуваме во наредниот период, значи во нашите паркови, централни градски подрачја, пошумуваме на градскиот кеј, спомен Костурници и така натаму и така натаму.